Законодзена работна недела ќе биде баланс помеѓу приватниот и професионалниот живот на сите граѓани, изјави денеска министерката за труд и социјала Јагода Шахпаска. Откако беше пренесена забелешката дека законот опфаќа преголем број на работни дејности во неделата. Ќе работат само оние дејности кои што се необходни за непречено функционирање на државата. Кога велам необходно функционирање, не сите вработени во овие дејности, туку минимумот на работници кои што се необходни, за да може ние да имаме струја да работат, телефоните, да имаме вода, собирање на сметот, здравствена заштита, згрижување на лицата во системот на социјална заштита и така натаму. Уште еднаш ќе кажам, ова е законско решение кое што треба да воспостави баланс меѓу професионалниот и приватниот живот на работниците.